Во Кочани се одржа првата од серијата јавни дебати во рамки на проектот Подршка за развој на земеделските задруги, што со подршка од Европската Унија го спроведува меѓународната хуманитарна организација CARE Германија Луксембург. На работната средба учествуваа земеделци и членови на земеделски здруженија од источниот регион на државата. При тоа се разговараше за предложените промени во законите што се однесуваат на земеделските задруги, а кои се поврзани со формирањето и функционирањето на истите. Имаме во предвид земено да направиме промени во законската рамка. Следеа циклус на предходни активности како длабински анализи, компаративни анализи, понатаму работна група од високо ниво каде што се сите засегнати страни вклучени. И сега последна компонента од овој резултат ни се овие јавни дебати за да на еден партиципативен начин ги прашаме директно корисниците наши, односно земјоделците, кои промени тие сакаат да ги видат во законското решение, со цел да имаме една сеофатна законска рамка. Проектот има за цел оваа промена во легислативата да биде сеофатна, меѓутоа пред се да биде овозможувачка, да ги потикнува земјоделците, значи нашата цел е да направиме една обшта рамка која што ќе им остави на земјоделците доволна слобода да тие понатаму сами одлучуваат преку своите статути како ќе се организираат и како ќе делуваат. Со предложените измени се укинува Законот за земјоделски задруги, односно се прави поширока законска рамка што треба да го уредува за другарството воопшто. Правиме промени во Законот за земјоделски задруги, односно вршиме укинување на истиот, тоа е предлогот, и сите тие важни членови од овој закон се прераспределуваат во Законот за задруги и во Законот за земјоделство и рурален развој. Се планира во наредниот период да се одржат уште неколку јавни дебати со земјоделците од другите региони во државата, а финалните предлог закони да бидат доставени до Македонското собрание до крајот на јули годинава, пошто ќе се лобира тие да поминат што побрзо во сите процедури. Проектот за подршка на развојот на земјоделските задруги е финансиран од Европската Унија, а е спроведуван од CARE Германија Луксембург и Македонската развојна фондација за предпријатија во соработка со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство.